Републиканците победија на изборите за Американскиот Сенат и го задржа нивното солидно мнозинство во Представничкиот дом. Со тоа, тие за прв пат од 2006 година ја имаат контролата врз двата дома на Американскиот Конгрес. Републиканците победија во најмалку 7 клучни држави и сега имаат доволно сенатори за да ја преземат контролата врз горниот дом на Конгресот од демократите. Републиканските кандидати победија во Монтана, Колорадо, Западна Вирџинија, Јужна Дакота, Арканзас, Ајова и Џорџија. Лидерот на републиканците во Сенатот, Мич Меконел, кој беше реизбран во Кентаки, најверојатно ќе го замени демократот Хери Рид како лидер на мнозинството во Сенатот. Рид му честита на Меконел за победата, наведувајќи дека гласачите сакаат двете партии да работат заедно. Меконел во победничкиот говор изјави дека е време Соединетите држави да одат во нов правец. Tonight they said we can have real change in Washington, real change. Вечерва ни кажаа дека може да имаме вистинска промена во Вашингтон, а тоа е токму она што јас имам намера да го испорачам. Значи, пријатели, вечерва е пресвртница и јас гледам една посветла иднина. Американците видоа дека сегашните луѓе во Вашингтон ни нудат да бидеме послаби дома и во странство, рече 72-годишниот Меконел за време на говорот во Луисвил. Контролата на републиканците врз Сенатот, како и нивното солидно мнозинство во представничкиот дом според политичките аналитичари, ќе му донесе големи тешкоти на председателот Барак Обама. Тој треба последните две години од неговиот втори конечен мандат да ги мине заедно со Конгрес, кој целосно е под контрола на опонентите на сите негови потези и политики. Сепак останува нејасно колку тоа ќе донесе и промени за администрацијата на Обама. Тој има право на вето при донесувањето закони, а демократите во Сенатот може да користат обструкции за да ги спречат иницијативите на републиканците. Впрочем, тоа истото, републиканците им го правеа на демократите во изминативе години. Председателот Обама не го криеше неговото разочарување поради ваквите пречки во Конгресот и неговиот отпор на политичките игри што мораше да ги води во Вашингтон. Впрочем, Обама не е единствениот председател кој се соочува со Конгрес во раце на друга партија. Како и да е, со очите свртени кон изборите во 2016 година за негов наследник, Обама е оптоварен и со проблем да го поврати собствениот, но и имечот на неговата партија. Лидерот на мнозинството во представничкиот дом, Џон Бонер, побара од Барак Обама двете последни години од неговиот мандат да не презема контранапад врз неговото републиканско мнозинство. Во Соединетите држави, во вторникот се гласаше за сите 435 членови на представничкиот дом, за 36 членови од 100-те во Сенатот и за 36 од 50-те гувенери на сојузните држави.